Јас се викам Кочева Тодорка, работам при фабриката за конзерви Пелагонија Битола. Таму работам од 64-та година. До 71-та бев со прекид, а од 71-та еве до 73-та, значи работам без прекид. И ние на тоа сакаме значи да бидеме стални работнички, а тие не сакаат да не примат како стални. Кога дојде да не пушта, ние ги повикавме сите, значи директоро и техничкиот, за да му одржиме една конференција дека не сакаме да не пушта. А тие никој не се јави, ни пушти едно правно лице, тоа правно лице што не сакаше да ни ги кажи, значи точно како што треба законите, а ние ги знаевме, значи дека можеме да добиваме решенија. И си отиде тоа, а ние почнавме да одиме по синдикати. Од државни таму му кажавме во синдикатот што и како е работата, синдикатот за нас се загрижи добро. Ги повика нив, дојде директорот таму, разговараше со нив и се сложи да не примни да ни даде решение. Кога излезе отаде, значи тој почна па инаку да збора дека нема да ни даде решение. И сега му дадовме приговори, на приговорите се дали ќе ни одговора за 8 дена, не знаеме. И на тоа ако не ни да, значи мораме да даваме тужби. Во тие 11 години јас како работам таму, првните години, значи кога да земаја тие, земав и јас вишак и бев со, мал, со платата, значи малци одделена, со 3000. А еве има 6 години, значи сум со многу одделена од платата од сталните. Со ниска плата. И зедоја тие вишак 62 година. Нас не ни дадоја. Исто зедоја сега ова година, требаше да ни се додаја и нас вишак за 5 месеци порано. Само за еден месец ни дадоја во децембар, а тие зедоја пред 4 месеци сталните. Значи, имаме и вакви сезонски работници кои по десетина години работаат во едно предпријатие, но немаат постојан работен однос, туку која ќе престане важноста на еден договор, се подпишува друг и така до бесконачност. Во нашата република има неколку илјади луѓе кои својата екзистенција ја наоѓаат со сезонското вработување, зашто не можат да запослат како редовни работници. Обично, сезонскиот работник има многу помали примања од постојано вработениот, ги нема бенефициите што ги носи редовниот работен однос, а парадоксот да биде поголем, тој не учествува во никакви распределби по завршната сметка, доколку се остварени позитивни резултати. Законот е прецизен за времето на сезонското ангажирање, но зависи кој, како го применува и толкува. А во секој случај, засегнати се самоработниците, кои секогаш се во неизвестност и се наоѓаат во дилема. Дали ќе останат на улица, или ќе им се понуди нов договор, или пак ќе имаат среќата да бидат постојано вработени. Нашава репортажа им е посветена на сезонците од конзервната фабрика Пелагонија од Битола. Баравме средства во текот на 73-та година, во почетокот, во началото да добиеме средствата. Не и добивме. Овие работници што седеа 6, 8, 10 и 12 месеци, тие у ствари беа припремени работници да останат како стални работници кај нас. Цела кривица на ова цела, затоа што не добивме оние средства кои ќе ни треба за авансирање, за проширување на капацитетите и добиваме тек во јануари и декември, како што реков во почетокот. Според вас, друже директоре, а пред малку во неврзаниот разговор ми рековте дека ви имате исти сезонски работници кои кај вас работат 8 па и 10 години. А практично тие ги немаат оние права што ги имаат стално запослените. Според вас, каков третман треба да имаат сезонските работници и дали може на некој начин да се избегне овај парадокс за сметка на тие 600-700 сезонски работници кои ги имате, вишокот на трудот да го користат само стално запослените? Сезонски работник би требало да има третман како и стален работник. Со овој новиот пропис, до сега беше тој и со прописи избегнато, со новиот пропис 6 месеци чим е работник на работа, као сезонски, само може да и користи расплата на доход, останално не може да и користи. Со то, со ова 6 месеци, а не као и до сега да може година, две или три да биде на работа, на сезонска работа, со тоа е избегнато баш ова, да може работникот после 6 месеци да биде стален, постален работен однос или користи сите бенефиции што ја дават и за стална работа. Првен земавме во 71-ва земавме по 62 илјади динари, во 73-та од 5
месец, за шести месец зедовме по 72, а сега за ова година, за 73-та во декември, зедовме на крајот за 97 милијади динари. Тоа требало да ни се дава од пред 5 месеци, нас ни дадоје само за еден месец. Разликата не ја имаме добиена, додека сталните работнички ја имат добиена разликата за ова година. Нас не ни се дава ни никакви други разлики, нити при крајот на годината, ниту некогаш памтам да ни дале некаква разлика за овие години што сум работела толку време. Редовните прима? Редовните, кога имало разлика, примале, а ние не сме примале никаква разлика до сега. Јас сум Бошевски Кирил, кој работам од 28 март 72 година во фабриката за конзерви погон Пиперана Кравари. Работев таму како сезонски работник со договори, кој имав три договори. Ние јас таму направив 21 месец без прекид на работа и кој дојде на крајот, значи тие што сакаја да ми дадат прво одмор, ми даваја прво одмор 7 дена, не се слагав со тој одмор, јас го барав, значи колку што ми се следуваат годишниот одмор, после ми да дадава 12 дена. И со тие 12 дена да искористам одмор, после да ми се скини, значи, онај стажот, да ме одјават од социјалното и да бидам прекинат од работата. И со тоа ние не се слагавме, исто така. Фативме, појдовме, се обративме до синдикатот и тие ни рекоја, значи, по овај закон, толку работни месеци, значи, без прекин, не може, значи, да те истера од работа. И тоа го фативме и фативме после, дадовме на жалба поред оследот како што се одеше за понатаму, до фабриката, до работничкиот совет, конзерна. Тие не ни обратија ништо, никаква пажа на тоа писмо, ниту го јавија. И после тоа, фативме ние, појдовме пак во синдикатот. И го прашуваме синдикатот, му викаме вака е положбата. Тие ни викат, добро рече за тоа, ќе видиме ние, да не мора да одиме понатаму, значи ни се обеќа синдикатот таа работа да ја створи. Ден денес, значи ние чекаме по одговор на синдикатот за да некако не сложи да се вратиме пак на работа. Јас сум Веле Марковски, којто работев во пипераната село Кравари. Јас почнав на работа од 72 година 28 март, којто до сега работеме таму. Потоа ни дадоа одмор. Ни дадоа по 6 дена одмор. Ние на тоа не се слагаме. Ние баравме, разбираш, по уставо, као што истекнува, разбираш, на пуна година 12 месеци или 11, по 18 дена. Ние ојдаме во синдикато, се жалихме, разбираш, бараме и по тоа решение да ни дадат. Тие по тоа решение, тоа не ќе да се сложва, разбираш, решение да ни дадат. Ни дадат уше по 12 дена, по 13, односно. И ние потоа попуштиме жалба во работничкиот совет во конзерна долу. За да не објасна за тоа, разбираш. Тие не ни објасна. Плюс тоа, тие ни дадоа, разбираш, ни истече од договора, она, речи го, одморо, и тие ни дадоа отказ. И плюс не одјавија од синдикато. И ние сега бараме понатаму. А што ќе биде со нас, не знае никој. Се вратиме во синдикато, синдикато ни рече што направите, му велиме ништо. Тие рече кој ќе заврши со одморо, да дојдете се јавите пак. Ние ојдаме се јавиме таму, и обште направиме сите пак жалба друга, групно, околу 20 души појќе може да беа.
и денес нема јавено ништо. Јас сум Јовановски Марко. Како прво би рекол, поводом работата. Јас бев во странство 4 години и таму добивавме новини, вечерни новости, и во ни пишуваше дека повраќањето од странство, значи, ќе бидат запослени тие лица. И така, седав 4 години таму јас, самио, фамилијата ми беше во Југославија. Кога се врати во таму, од странство, не бев запослено 2-3 месеци и после се побараа работници во фабриката за конзерви Пелагонија Битола. Се запослив јас во погоно Кравари, пипераната. Таму работев 19 месеци. За тоа време обеќаваа тие дека ќе ни дадат решенија, платите беа мали, кога започнавне. Во тоа време јас, кога се запослив, земав 72.000 за 72 година. За 73 година и подкренаја платите нешто, нас ни беше 85.000, а на сталните му беше 170.000 за 73 година. А за 72 зема сталните по 130.000. Така, за тоа време дури работевне ние, работевне и на одговорни места, мада беме, значи, без некој документ, без некоја квалификација, работевне на фурните за печење пиперки, работевне на пастелизирање. И ко дојде за да се дели вишак таму, си поделија тие 50 сатој награди, па и вишак си зедоја, а нас не следувало ништо. Мада тоа производството ние го работевне, не ни следувало нас. Јас сум Наумски Петар, кој работам од 72 година, 8 август, па тек до 73 година, до 30 децембар 73 година. Можам да речам, некои тешки работи имаме, тешки работи само према тие што не докажуваат, не му се служуваме на ните зборови. Работеме и на одговорни места, кој на фурните, како што рекоа другарите, кој на други места некои, платите беа исти, како што казаа тие. И тие, така ние прашваме, го прашваме управникот наш, кој сакаме да се упознаеме денек со работата, го прашуваме управниче, му велеме дека дали може, дали ќе останеме денек стални на работа овде, ки тој самиот ни велеше дека оти друга рече и да сакате тука вие не бегате, денек не држаа со лага. Према тоа ние се согласиме, сакаме да прашаме, да научиме законите, како се, шо се, појдоме до синдикатот, пак тие таму научиле, отисни биле, и кога тој научи дека оти ние сни биле таму во синдикатот, и тој рече дека оти друга рече вие, дека бевте во синдикатот, вие на работа нема да се вратите. Демек тоа било само демек за инаед, зашто сни прашале таму. И друго, можам да речам, за околу нас, сета работа ја вршевме ние. Ќе појаме на сабајле, ќе свика мажите. Кој мажи? Тие бевме само ние, едино четворицата. Одделени бевме како дзевгар, по двајца, и ќе не тера кај што сака. Ние нидеки не мусни отказале да не одиме, али пак да речиме дека оти не се слагаме. И така ти велам дека оти со ова работа не мислеме ние дека оти ќе испеј до тука да дојди да ни стара нам да не отпушат од работа. Убаравме решение, тие нам решение ни дадоа. Ние му викаме дека управници, ако беше за ние да се подиграваме со работата и да не идеме на работа, не идеме секој сам во зимно време до колена снег да газиме и ноќ и ден ја да идеме на работа и најпосле да ни изиграте како што сакате вие.
И тој така со нас, можам да речам, и се подигруваш. Јас се викам Анастасиева Галја, работам при фабриката за конзерви Пелагонија Битола. Работам таму 7 години како сезонска работничка. А сега работев од 1.6.72 година, 19 месеци без прекид. Пред тоа ни даваја одмор за секоја недела, за секој месец по еден ден. А сега сакаја да ни дадат за 71 година ни дадаја 6 дена одмор. За 7 месеци, после сакаја да ни даваат одмор 6 дена. Ние на тоа се бунавме, не сакавме да го примеме тоа решение, тогаш ни издадоја 12 дена одмор. Ние се јавивме во синдикато и прашавме колку дена треба да користиме за 11 месеци без прекид кога се работи во една година. Тие не рекоја дека имаме право 18 дена. И плюс тоа, ни ги додадоја уште тие 6 дена. И ние баравме од работниците, од предпоставениот наш, да ни кажи дека треба да ни издаде решение, бидејќи сме толку време на работа, мислам дека имаме истекнато право за тоа, дека работевме 19 месеци таму. Тие ни рекоја дека немаме можност било и каде да се жалиме, тоа право нема да ни, никој нема да ни помогне и никој нема да ни даи такво право да стапиме на работа како стални работници. Ни ојдовме во синдикато и синдикато ни направи приговор и на тој приговор сега треба да ни одговорат најкасно од 8 дена со директорот зборувавме и тој ни рече дека ќе ни одговори. Дали е тоа вистина или не, ние се уште чекаме на тоа да ни одговорат. Поголем дел од овие работници се незадоволни. Тие се обраќаат до синдикатот, а синдикатот повеќе пати до вас. Каде е крајот на овој случај? Повикани беа работничките. Овие кои се жалеа, останаа уште 5-6, останалите и прихвативме и приевме на работа. Некако стал, некако сезонски, до 6 месеца, од 1.6 влезени се во список да и приеме како стална работна рака. Им предочивме на овие 5-6 работнички, баш вчера тука. Не ќе да прихватат, не ќе да примат, ние ќе одиме по судски пат, ќе се жалиме, ќе бараме начин како се работиме, без преку трудов. Ние мораме да даеме преку трудов оглас и да ја прихватиме овие работници како стална работна рака.